Почитувани сограѓани, би сакал оваа денешна изјава од ова место да ја почнам со една латинска поговорка која вели: "Serit arbores qui alteri saeculo prosint", што би значела во слободен превод дека засади дрво денеска за идните генерации да имаат корист од него. Така и оваа акција ја правиме согласно заклучокот кој што беше донесен на Советот на општина Прилеп за пошумување на ова место. Знаете, се наоѓаме во близина на депонијата Алинци, која што и покрај тоа што е најуредена депонија на ниво на Македонија и се складира најмалку отпад, сметаме дека треба дополнително да се зазелени овој простор. Ветувањето од предизборието, еве, конечно се остварува. Оваа есен или на почетокот на самата зима почнавме со акција за засадување на околу 4000 садници од видовите багрем и јасен. Сакам јавно да му се заблагодарам на вработените во јавното претпријатие Национални шуми, односно подрачната единица Црнбор Прилеп, кои што излегоа во пресрет, помогнаа околу набавувањето на садниците и припремањето на теренот. И исто така сакам да се заблагодарам на сите учесници, сите граѓани кои што зедоа учество, им благодарам на сите директори на јавните претпријатија кои што дадоа придонес во оваа акција, посебно до јавното претпријатие за просторни урбанистички планови кои што го обезбеди и превозот до местото на пошумување и сите останати јавни комунални претпријатија кои што и со дел од своите вработени ја помогнаа оваа акција. Уште еднаш ви благодарам на сите граѓани кои што зедовте учество и се надевам дека оваа акција ќе прерасне во традиционална и се гледаме на пролет на друго место за пошумување.